Možat li последните контроверзни пораки од бугарска страна да им наштетат на македонско-бугарските односи, вклучително и на меѓувладината конференција на двете земји која требаше да се одржи кон средината на декември? Одговори во живо од Софија бара колегата Александар Видиновски. Александар, добар ден од Скопје и ајде на почетокот да чуеме какви се оценките таму во Софија. По оценките, барем според нашите колеги, новинарите со кои што јас пред малку разговарав, се дека се работи на вистина за изолирани случаи, односно изолирани изјави кои што немаат ништо во врска со официјалната бугарска надворешна политика или државна политика, и покрај тоа што Каракачанов, министерот за одбрана, беше приличен остар по на неколку наврати спрема Македонија, кажувајќи работи кои што секако го и навредуваат секој македонец, тоа дека македонскиот јазик бил измислен и дека не постои, дека доколку не инсистираме на македонски јазик и на македонски обележа, дека Бугарија ќе била таа што ќе била повторно пречка за членство на Македонија во НАТО и по почеток на преговорите за Европската унија. Да повторам, ја пред малку разговарав со господинот Нешков, наш колега новинар од БГНЕТ. Тој вели дека се работи на вистина за изолирани случаи кои што немаат ништо во врска со македонска, со бугарската надворешна политика. Вели дека со потпишувањето на договорот помеѓу двете земји се затворени практично сите отворени прашања кои што ги има Македонија и Бугарија, и дека јавноста во Бугарија изминативе години по подпишувањето на овој договор, години и пол отплеке, понаклонето гледа кон Македонија, гледа на свој сосед кој што секако ќе го помогне за членство во Европската унија и НАТО. И покрај тоа што од официјална Софија се уште јавно не се огради од ваквите изјави на Каракачанов, да потсетим, имаше вакви изјави и од Ковачев, бугарскиот европратеник, слични, не толку радикални како вие на Каракачанов, велат дека на никој начин тие па не ги ни подкрепиле тие изјави, односно решиле дека во овој момент е најдобро да не се коментираат ваквите контраверзни изјави. Да ја погледнеме дел од разговорот кој што пред малку го снимав со новинарот Нешков. Отношенијата меѓу Бугарија и Македонија имат многу јасна перспектива и те ще имат само добра и положителна. Всичко което се случва и което, на което ще бъдеме свидетели поне до 15 януари не трябва да има никаква изненада. Става въпрос за голям обрат в историята. България и Македония за първи път от 130 години ще бъдат част от един съюз. В съюз, където има правила, където има регламент и където всичко, което е свързано с омраза, с ненавист, с всички примитивни отношения, ще изчезне. Не съм съгласен, че това е официална София. Това са лични позиции, да, министър, да, вице-премьер, да, евродепутат, но това са лични позиции. Официалната позиция се казва правителство на Република България. До момента аз не съм чул някой от страна на българското правителство да е казал, че ще блокира, пази Боже, ще спира развитието на Република Македония. Вие... Борче, денес Кинеков дека во Бугарија поточно во Благоевград требаше да се случи една свеченост на отварање на еден крак од новиот бугарски автопат кој што води ин кон Македонија. Предвидено беше тука да бидат и Бојко Борисов и Зоран Заев, меѓутоа поради смртта на охридскиот градоначалник, македонскиот премиер реши да ја откаже оваа посета и да остане во Охрид. Меѓутоа веќе од владата кажа дека многу набрзо, претпоставувам негде по нова година, треба да се одржи меѓувладина седница помеѓу владите секако на Македонија и на Бугарија, на кој што ќе се разговара за унапредувањето на односите меѓу двете земји, на кој начин Бугарија може реално и конкретно да ја поддржи Македонија кон незиниот пат кон Европската унија. Нато ние остануваме тука во Софија денес и утре ќе направиме и други разговори со бугарски јавни личности и политичари, на кои што ќе може да видиме дали и да се увериме дали овие изјави на Каракачанов имаат некаков подлабок импакт тука во бугарското општество или сепак како што вели новинарот Нешков, се работи за изолирани случаи без голема политичка тежина.